Бевме покуси за гол. Како го виде натпреваров? Тежок натпревар, многу тежок за играње, за гледање. Си имавме ние својата шанса, своите минути не ги искористивме. Не сакам да коментирам ништо друго освен нашите грешки, нашата игра. Требаше да играме подобро. Тоа е спорт, ние лани вака победивме. Денес они така и сакам да им честитам за играта, заслужија да се у финали. Тоа. Како беше планот за последната акција? Па тоа беше планот, ама ете. Вуко не врати во поволен резултат, на крај промаши, тоа е спорт, никој не му се љути, секоја чест. Утре он пак ќе шутира и тоа е тоа. Утре следува финалето од прошлата година, ПСЖ, овој пат за трето место. Па добро. Сите мислат неочекувано, но четири екипи се, сите имаат подеднакви шанси. Ете ги, Нант и Монпелје искористија, у финале се. Нека подобри подобриот, а за нас и Париз многу тешко да играш за тоа трето место, мислам. Утре ќе ти кажам како ќе биде.